Основното училиште Елпида Караманди го достигна највисокото ниво за одржување на животната средина, па поради тоа доби зелено знаме. Изминатите две години, учениците, наставниците и другите вработени во училиштето презеле повеќе активности за штедење на вода, електрична енергија, селектирање на отпад и слично, што се докажувало не само со зеленото знаме, туку и на друг начин. Не е само кажување на зборови, него тоа се факти кои што ги потврдуваме со сметките кои што ги добиваме. Значи, правиме една споредба на сметките од минатата и ова година и тогаш можеме да видиме дека е дали имаме заштета. Минатата година, навистина, кога беше месец, февруари прогласен за месец за штедење на водата и енергијата, навистина резултатите ни беа многу добри. Децата е многу интересно што секогаш кажува затоа што треба да дадат еден извештај, ке напоменат во извештај дека во таите училица водата не ја штеде. Значи, тие се свесни дека треба тука да се почни и да се штеди не само водата, енергијата и сите оние штедења, било на отпад, селектирање или други, да се почне од училиштето и да ги пренесуваат и понатаму на своите родители и на, значи, на своите близки. Училиштето Елпида Караманди е првото училиште во градот кое ги исполни 7 чекори за да постане еко училиште. Значи, до 2010 година програмата на имаме резервна планета беше, значи, прифатена од голем број на училишта. Моментално во програмата до 2010 година имаше 85 училишта кои што ја спроведуваа оваа програма и како да се стане еко училиште, што навистина покажа дека има голема прифатеност од една страна и заинтересираност. Во 2010 година Министерството за образование и наука ја поддржа оваа програма и таа станува задолжителна за сите воспитно-образовни институции во Република Македонија. Во земјава има 11 училишта кои имаат зелено знаме. Проектот еко училиште го реализираат Граѓанската асоциација ОХО и Министерството за образование и наука.